пуштено во употреба новото реконструирано спортско фудбалско игралиште во Основното училиште „Никола Карев“ во Кочани, со сечење на лента во присуство на министерот за спорт Борко Ристовски и директорот на училиштето Александар Андов. Младите имаат нов простор каде ќе можат да тренираат и постигнуваат резултати. Успех е кога игралиштата се полни, вели Ристовски, што значи дека во иднина ќе има врвни спортисти. Нашата цел како министерство не е само да се грижиме за врвниот спорт, не е да се грижиме за резултатите. За нас претставува успех кога ќе видиме дека на едно населено место има една ваква масовност и кога ќе видиме дека игралиштата се полни, а тоа е она што јас го велам, да се грижиме за иднината и да има секоја една наша инвестиција економска исплатливост. Таа економска исплатливост јас ја кажувам во тоа да што е можно повеќе млади деца спортуваат на терените, што е можно дадеме шанса да што е можно млади деца се бават со спорт, рекреативно, професионално, како и да е, така да секогаш младите ќе имаат мојата поддршка. Мислам дека и држам до ставот дека ние најпрво треба да направиме услови за да се развива спортот во Македонија, а основните училишта и школите генерално се основата на тоа. Така да, секогаш во мене ќе имате пријател, за се што можам да помогнам ви стојам на располагање. Игралиштето е со целосно обновена подлога и поставена вештачка трева. Изградени се нови мали трибини за гледачите, обновени се фудбалските голови, а поставена и дополнителна опрема. Андов се надева дека од овде ќе излезат добри идни спортисти. Се надевам дека многу таленти ќе излезат од овој терен, многу ученици од овде излегоа и се веќе репрезентативци на нашата фудбалска репрезентација, како Јован Манев, Методи Максимов, кои што се во А селекција, излегоа од ово училиште. Се надевам дека уште многу вакви ученици наши и од општина Кочани ќе не претставуваат како амбасадори, а првите чекори ќе го направат токму на ова игралиште кое што го овозможи Министерството за спорт. Финансиските средства за обнова и отворање на игралиштето во Основното училиште „Никола Карев“ во Кочани се обезбедени од страна на Министерството за спорт.